И покрај тоа што во општините Дебар и Центар Жупа е прогласена состојба на криза и во овие услови, мајките од Дебар породуваат надвор од градот и тоа претежно во Струга, Охрид и Скопје. Така беше во минатото, но сега, кога има ограничено движење да се излезе од Дебар, необходни се повеќе дозволи за да се патува во други градови. Директорот на Обштата болница во Дебар, Бакија Лили, изјави дека на средбата со матичните гинеколози што е одржано денес е одлучено да се комплетира со лекари гинеколози одделот за гинекологија при болницата во Дебар. Со цел поредувањата да се вршат во градот. Е побарано од Министерството за здравство да се испрати еден лекар од клиниката во Скопје, гинеколог, вели Алили. Истиот извор наведува дека деновиве се реализирани 4 поредувања, од кои само едно во Дебар, додека трите други во Струга, Охрид и Скопје. Инако во Дебар повеќе од 2 години поради немање на комплетна екипа на гинеколози над 70% од мајките се породуваат во болниците во Струга и Скопје. Градоначалникот Хекуран Дука на седница на Обштинскиот штаб денеска оцени дека состојбата е нешто подобра во врска со болеста. Имено, во изминатите 2 дена е регистрирано само едно лице заболено од коронавирус, но исто така нагласи дека е зголемен бројот на само изолираните лица и тој изнесува 198. Надлежните институции денеска сопштија дека безбедносната состојба во општините Дебар и Центар Жупа е добра.